Ние сме јавна здравствена установа и сме под ингеренција на Министерство за здравство. Согласно тоа, ние сме финансирани од страна на Фондот за здравствено осигурување. Значи, и пациентите, осигурениците, тие што имаат здравствено осигурување, плаќаат партиципација за здравствените услуги. Зборувам и за стационарните пациенти и за надворешните пациенти кои што ги добиваат услугите преку специалистичко-консултативните кабинети, дневната болница и домашната посета. Дополнително за пациентите кои што се во стационар, бидејќи се пак станува збор за установа кој што е со долготраен престој, наистите тие им треба да им се обезбеди нели услови за сместување, за храна, за нега, за капење и слично, така да овие услуги согласно член 10, точка 7 од Законот за здравствено осигурување, фондот не ги покрива овие трошоци на гериатриските установи, па така да пациентите плаќаат одредена сума за тоа.